Почитувани граѓани на Република Северна Македонија, почитувани министри и членови на владата. Денес како остваруваме најголемиот успех на нашата земја од незината независност до денес. Знамето на Република Северна Македонија денеска гордо се развиори во кругот на знамињата на семејството сојузници на НАТО. Патот беше долг, но наградата што пристигна денеска со погледот на знамето на нашата земја во седиштето на НАТО во Брисел, ја заслуживме. Бидете горди и почитувани мои сограѓани. Знамето на Република Северна Македонија е символ на сигурна, безбедна и просперитетна иднина на нашата земја. Навистина, ние денеска водиме една друга битка, битка со короната. Но, за момент ќе си дозволиме и да се израдуваме. Да се запише дека денеска е ден за паметење, ден историја. Ден кога нашето знаме се развиори заедно и рамноправно со другите од семејството на Северноатлантската алијанса. Најмоќниот воен безбедносен сојуз во историјата на човештвото. Многу брго по независноста на нашата земја, тргнавме во остварување на оваа наша стратешка цел. Се соочувавме и ги совладувавме сите предизвици. Во последните три години, ги направивме клучните реформи и ги донесовме историските одлуки што го помрднаа силно напред нашиот евроатлантски процес кој беше сериозно загрозен. Со големите одлуки станавме подобра држава и подобро општество. И наградата стигна заслужено. Бидете уверени дека ќе совладаме битката со коронавирусот и ќе го продолжиме нашиот пат на кој си поставивме остварување на другата стратешка цел. Успешна завршница на процесот на преговори и членство во Европската Унија. Ќе продолжиме да работиме на успешно спроведување на процесите за уште подобро општество и за уште подобра државна заедница на сите наши граѓани. Држава која ќе остане искрен и добар сосед со сите земји во нашиот регион. Држава која што ќе ги зајакне своите капацитети и која ќе биде партнер на сите наши НАТО сојузници во глобалните предизвици за чување на мирот. Сојузник од кој ќе може сите останати партнери во НАТО да очекуваат поддршка и сојузник кој секогаш ќе може да смета на сите останати земји членки. Почитувани граѓани на Северна Македонија, наша должност денеска е да им одадеме признание на сите оние кои искрено и чесно се вградија во нашиот евроатлантски процес. На сите нив им упатувам изрази на искрена почит и благодарност. Ова посебно се однесува на претходниот председател на владата, Зоран Заев, за неговото неуморно залагање и храбри одлуки. Овој ден немаше да се оствари и без поддршката на нашите сојузници, Соединетите Американски држави, земите членки на НАТО и нашите соседи. Сретни сме што денеска сме заедно со нив, поврзани со солидарноста и единството. Заедно сме посилни и од денеска ние сме НАТО. Благодарам и со среќа нека е членувањето во НАТО алијансата.